Dobar den, počitovani gledači, dobri ni dojdovte во уште едно издание на емисијата Прашалник на ТВМ Телевизија. Оваа емисија ја посветуваме на тема пчеларство, а наши и ваши гости се Наум Трпчевски, председател на Сдруженијето на пчелари од Охрид и Сашо Трпевски, секретар на Сдруженијето. Добар ви ден на двајцата, добри ни дојдовте во ТВМ Телевизија. Добар ден, благодарим за поканата. Нашиот разговор ќе го започнеме со она што е актуелно. Идната недела Сдруженијето на пчелари одбележува еден навистина голем и значаен јубилеј, 50 години постоење. Како ќе го одбележите овој значаен јубилеј? Така, ние како управен одбор оваа година имаме честа да организираме јубилеен настан, 50 годишнината од постоењето на пчеларското сдружение Охрид. Пчеларското сдружение е формирано далечната 1974 година. На иницијатива на тогашните пчелари, еминентни лица од обшеството. Согледувајќи ја потребата од едукација, се одлучили на таков смел чекор и еве денеска, после 50 години, ќе се случи конечно тој настан. Така. И можеме да кажеме дека пчеларското сдружение Охрид е едно од најстарите пчеларски сдруженија во Македонија. Предвидено е на 11.4. во 19 часот во големата сала на Општина Охрид да се организира настан, на кој што ќе имаме поздравен говор со ретроспектива на настаните кои ги одбележа изминатите 50 на години, обраќање на заменик градоначалникот на Општина Охрид, имаме рецитал од учениците од Основното училиште Григор Парличев, воедно ќе имаме кратко запознавање со есенцијалната улога на пчелата од страна на професорот Пицо Китанчев, кој ни е почесен член во Сдруженијето. И на крајот ќе доделуваме благодарници и признаници за сите заслужни членови и соработници на нашето сдружение. Одлично, да. Еден убав тој вистина настан и еден на вистина значаен јубилеј. Сашо, дали би сакале вие да дополните нешто околу одбележувањето? Колку години сте вие дел од сдружението и колку години се занимавате со пчеларство? Председателов, како што кажа, све добро објасна. Јас се занимавам краток период со пчеларство, последниве 5 години. Така. И мислам дека и младиве треба тоа да опременат, да листопаднат нови пчелари да имат, да се шири работа, пошо пчелите се единствените существа на планетава што без кои не може да обстани човештвото. Така. Така, убаво кажано. Наум, какви се состојбите на полето на пчеларството? Кои се оние клучни предизвици со кои што се соочувате вие денес пчеларите? Воопшто сите земјоделски гранки се соочуваат со некакви проблеми на денешно време како резултат на современиот начин на живот на човекот, телекомуникациски системи и климатските промени како најголем фактор. За жал не можеме да се пофалиме дека сме во цело задоволни од приходите кои ги имаме како пчелари последните неколку години и со сигурност може да тврдиме дека сме веќе на прагот на рентабилност во пчеларењето. Климатските промени си го земаат својот данок. Самите знаете дека во последно време немаме 4 годишни времења, се е сведено на зима и лето, големи осцилации на температурите, имаме недоволна количина на дождови понекогаш, немаме повеќе снег на планините, кои се пак на некој начин услов за да имаме плодна почва, за да имаме некој баланс во природата во однос на вода и топлина. И самите растенија на таков предизвик не можат да обстојат и да лачат нектар за да може пчелата да го искористи сиот тој нектар. Така. Воено како предизвик се и модерните болести со кои се соочуваме, се трудиме да пчелариме што е можно повеќе органски, меѓутоа такви се времињата, сплетот на околности е таков така што како голем предизвик воено се и болестите. Така. Саше, ваше мислење, кои се клучните предизвици, иако рековте дека 5 години се занимавате, ево чисто, кои се оние предизвици кои што би сакале да ги споделите? Па, предизвик прво со пчеливе, шо самата работа те тера да си смирен, опуштен, да немаш нервози, ако сакаш да ја работиш, таа работа. Предизвици све нормално, како што каже и Наум, се климатските услови, шо мора да се прилагодуваме, за жал. Така. Дали сезоната ќе биде дожлива, дали ќе биде суша, ние мора да се прилагодуваме, а и самите пчели се изложени на таа појава. Така. Така. Како на он директно климатските промени влијаат? Кажавте, немаме 4 годишни времења. Мислам, како влијаат тоа
Имате помали приноси поради тоа? Да. За жал, приносите се многу мали. Имав во една прилика можност да разговарам со пчелар кој е, неговите предци, неколку генерации се пчелари. Неговиот дедо во 94-та година, мислам дека беше, си водил дневник секоја година и за некоја од 90-тите години пишувало енормно слаба година. Енормно слаба година, просекот тогаш бил 20 килограми по пчелно семејство. Ние денес ќе бидеме среќни ако имаме и 10 килограми по пчелно семејство. Значи, за толку многу, за 20-тина години, толку многу е променето во климата. А кога немаме доволно дождови, кога немаме снегови, летно време се соочуваме со суши. Сушата и температурите не дозволуваат вегетацијата да биде свежа за да може да ја искористи пчелата. Имаме енормно топли лета. Милион проблеми то има кои што се се предизвикани од сето тоа. Да, се намалуваат поради да. Тоа и приносите. Е, сега, за климатските промени, веруваме дека и човекот е фактор кој влијае на климатските промени, меѓутоа и самите процеси на планетата, самите земјотреси, раседите, ослободувањето топлина од јадрото на земјата, тоа се фактички процеси кои што не можеме да ги спречиме. Така, а дали имаме проблеми со хемикалии? Имаше еден период, имавме голем помор на пчели, се соочивме со големи загуби, токму поради употребата на хемикалии во земјоделието, во овоштарството. Сашо, може би вие би сакале ново прашање? Па, со тоа се соочуваме, па и ние веќе се сведвиме да ги сакале некеле, да ги заштитиме пчелите со некои хемикалии. Така. Значи, на природна база, колку и да се трудиме да пробиме, така. Да правиме, не можеме да успеваме, така да се трудиме и ние да со тие исти хемикали што се прскети, олошки, ред така. Други работи, исто и ние мора да ги на некој начин да ги третираме и да ги зачуваме пчелите, исто со одредени хемикали поврзани со така. Нивна заштита. Така, колку пчелари имаме на Охридскиот регион, колку пчелни семејства имаме? Само би сакал да се надобазам на претходното прашање, ако може, хемикалиите се особен проблем во овоштарството. Така. Мора да постои поголема соработка помеѓу пчеларите и овоштарите, да се известува пчеларот кога се прскаат овошките, бидејќи препаратите да содржат отрови кои што се штетни за пчелата. Ние ги знаеме знаците кои се на труење ке пчелите. Кога гледаме испуштени јазици на изумрени пчели пред кошницата, тоа е резултат на труење од страна на овошките. Кога се прска ноќе, тогаш нема штета. Меѓутоа, пчелата дење оди ги посетува цветовите, не е свесна при тоа за тоа. Известно време имаше и препарати во овоштарството кои содржаа некакви феромонски состојки. За да се добие поголемо опрашување кај цветовите, пчелата се задржуваше три пати подолго време отколку што е потребно за еден цвет. Со тоа на пчеларите им беше намален приносот, а додека кај одреден дел на пчелите се јави и дезориентација, не можеа да се вратат во кошницата и фактички умираа пред да стигнат назад во семејството. Жално. Да. Во однос на пчеларите, можеме да се пофалиме на ниво на Македонија дека пчеларството како гранка е може би единствена земјоделска гранка која е во подем. Сите други земјоделски гранки се во паѓање. За жал, регионот на Охрид и Дебрца, каде најмногу делува и нашето здружение и нели двете општини функционираат на некој начин како една, на нашата територија има околу 350 пчелари, кои хоби, кои професионални, според моја евиденција. Така. За поздравување и фактот е што имаме многу млади пчелари кои се одлучуваат на таков чекор, бидејќи пчеларството е благородна дејност, пчеларството е педантна дејност, пчеларството не трпи вештачки работи, не трпи вештачки мириси, мора, како што го напомена и Саше, на пчеларникот се оди смирен. Фактички, тоа е дејност која мора да се работи со љубов и никако поинако. Така, така. Како да ги мотивираме младите да се приклучат, еве, да почнат, да се занимаваат со пчеларство? Мотивацијата најповеќе е поврзана со приходот. Ако го работат од љубов, тогаш се занемарува, нели тој факт. Некои пчеларат од здравствени причини, некои од хоби, некои од љубов за менеджмент, бидејќи самото пчеларство е еден вид менеджмент. Како ќе ја менеджираш кошницата, многу зависи колку приход ќе извадиш.
Меѓутоа, за да се правилно се менаџира, мора да имаме соодветна едукација. Пчеларското здружение, според годишниот план, нуди 5 до 6 годишни предавања по сезони. Пролетната сеанса опфаќа 2-3 предавања кои се, за кои ги советуваме пчеларите, особено младата популација, кои се тековните проблеми и како треба да ги надминат, како треба да ја планираат својата стратегија на пчеларникот. Есенскиот период исто, правилно зазимување, менеджмент во кошницата и така натаму. Воено пчеларското служение и се грижи нормално за зачувување на македонската автохтона пчела. Имаме еминентни лица кои може да помогнат во секој момент. Имаме стручни предавачи во нашето здружение кои се достапни во секој момент за секакви прашања. Најголема придобивка од пчеларското здружение фактички тоа е едукативниот карактер. Така. Сашо, вие како одлучивте да се занимавате со пчеларство и треба ли многу умешност, треба ли многу труд за да се научи занает, не можеме да го наречиме, како да го наречиме? Мислам, одгледувањето на пчели. Почнав така, ето, да речиме, ко хоби. И уште го користам пчеларењето ко хоби, ко некоја, како, ето, издуван вентил. Од стресниот начин на живот. Стресниот начин на живот, точно така. Од самата работа те терат нешто да можеш да се опуштиш, да се релаксираш. И на таков начин се почна све ко преку забава, ко преку комуникација со едни, со други. Требаше ли многу време да се учи? Па, се учи ти цел живот, јас мислам дека пчелите ќе се учат. Немат застанување, почнавме и нема тука да застаниме. Така. Пошо имат и падови во самото пчеларство, имат така. И загуби, имат и добивки. Така, не е рамно, не е рамно, има горе-долу. Немат рамно и не може така. Да се измери тоа однапред или така. Кога иде. Колку пчелни семејства имате сега? Во моментов почнав со 3, сега сум стигнат до 20 пчелни семејства, што... Значи успешно расте. Растит бројот, така. Да се надеваме дека ќе растит, зависи така. Со временските, како што напоменавме така. Услови. Така. Каква е наум поддршката од државата? Значи, свесни сме дека земјоделието, оштарството се ни е во опаѓање. Последните податоци на Државниот завод на статистика кажаа 50% намалување на одгледувањето на јаболката. Оваа бројка ја запамте ви другите, во сите буквално гранки имаме големо намалување интересот. Некако младите бегаат од земја. Единствено интерес има да речеме за Охридската цреша, таа е како профитабилна полугето, така се ориентира, меѓутоа не изгаснува, да речам, дел од земјоделието. Каква е поддршката на државата за пчеларство? Иако се даваат субвенции на ова поле, едноставно луѓето не сакаат да се занимаваат со тоа. Каква е состојбата во пчеларството? Сите земјоделски гранки кои растат, на некој начин има земјоделците, пчеларите, сточарите, како да ги наречеме, имаат пласман за своите производи. Гадамо, каде нема пласман за производот или каде цената е премногу ниска, тогаш е во опаѓање. Охридската черешна има организиран откуп и затоа може би е во... Да, затоа така. Е и во пораст. Со пчеларството, можеме да кажеме дека поддршка државата има. Меѓутоа, секогаш може повеќе, нели? Ако сакаме да ја форсираме некоја одредена земјоделска гранка. Така. Државата дава субвенции, националните програми, ИПРД програмите се исто така поддршка за набавка на опрема, да има можност да занабави пчелар со 50% поддршка или со 80% поддршка со одветна опрема. Не се комплицирани процедури. Условите за аплицирање, да, условите за аплицирање се комплицирани, може само одредена група на земјоделци да аплицира на тие програми. Субвенцијата е секако за поздравување. И таа е каскадна, не е фиксна субвенција. Фактички тоа е одредена стимулативна мерка, нели од 50, има едно време беше од 50 до 100 пчелни семејства, која е оптимална бројка за исплатливост на работа на пчеларникот, се земаше повисока субвенција. Сега со регистрацијата на примарни производители кои дете на некој начин државата ни наложи за да можеме да ги продаваме на нашите производи на отворено на пазари и во маркети, се регистрираме како примарни производители и со тоа добиваме дополнително уште 200 денари на основната субвенција. Така. Мерки има, меѓутоа секогаш може повеќе. Јас во неколку наврати апелирав
да се намали ДДВ-то за пчеларската опрема, бидејќи сме едни од редките кои имаат 18% ДДВ за набавка на опрема. Другите земјоделски гранки се со 5%. Со повластена набавка. А зошто е тоа така? Така е законот. Така е законот, некој така предвидел пред многу години. За жал не успеавме во последниве неколку години да ја промениме таа работа, меѓутоа се надеваме дека во наредниот период преку подсекторската група која што е формирана за да дава предлози на Министерството за земјоделие, дека ќе успееме во соработка нормално со Министерството за финансии да ја намалиме од 18% да биде повластена барем 5%. Така, тоа ќе биде една стимулација, да речеме, при набавувањето барем на опремата. Сашо, дали вие сте добиле некаква поддршка од државата, сте побарале ли субвенции, сте добиле ли нешто? Да, со самиот почеток над 5 беше, мислам, дека пчелни семејства. 10 евра се добиват или 600 денари по пчелно семејство на годишно ниво, еднократно. Се пријавуваат годишно колку има пчелни семејства презимени. Со таја бројка треба да излези инспекторат да утврди дека бројката е таја точна и од тоа се исплаќа и субвенцијата на годишно ниво. Тоа 600 денари некако мене ми звучи многу малку, скрено. Тоа е по едно семејство. Грешам. Да, тоа е по пчелно семејство. Ги покрива некој дел од трошоците кои ги имаме по пчелно семејство, меѓутоа би требало да е повеќе. Апсолутно. Како би ги стимулирале новите пчелари? Така, за да ги мотивираме да се занимаваат со ова гранка. Одиме со куса пауза за реклами, се враќаме повторно. Се враќаме повторно во нашата емисија, продолжуваме на тема пчеларство. Наум, каде го пласирате вашите производи и што се произведувате? Доколку пчеларите во овој период од, да речем, последната декада, последните години не го рационализираат производството, доколку не вадат повеќе пчелни производи, нема да бидат рентабилни. Покрај медот имаме пчелен леп, популарно наречен перга, имаме полен, имаме млеч, восок, имаме многу производи од пчелната кошничка, кои ги пласираме, кои како се снаваѓа, искрено, бидејќи организиран откуп за медот во Македонија нема и доколку би имало, тоа би било понизно ниска цена за да се предаде во тие откупни центри. Тоа е најголемиот проблем на пчеларите во Македонија, бидејќи влегува ефтин кинески и молдавски мед кој ги преплави пазарите со многу ниска цена. Прашање е, дискутабилно е колку е и тој мед исправен и на кој начин е влезен и фактички ја руши цената на македонските производители. Продажбата на пчелните производи оди преку куќен прак, популарно наречен како е формулиран во законската регулатива, отворено на пазарите. Некои од пчеларите, доколку се регистрирани примарни производители, го продаваат и преку маркетите. За жал, организирано нема. А кога нема организирано, кога не се земаат во целост да се предадат по голема количина и да се добие некаква финансиска корист од тоа, продавањето по една-две тегли во денот е... Така. Така. Каде вие, Сашо, продавате ли производи, што се произведуваат и дали имате, уствари, друго производство покрај медот? Освен медот, јас кој што сум во хоби, како да се изразам. Така. Користам пчеларството како хоби, како за своја потреба. Прополис, перга, исто така, само јас си ги користам за свој потреби, пошто сум со мали количини, не сум стигнат уште за продаж. Али по комуникација поголема со колегите, многу е тешко да се сузбијат вештачки ов, да наречам мед на фалсификуваниот на пазарите. Затоа сте и тука вие медиумите да ни помогнете на некој начин. Да, често пати пишуваме за тоа и на вистина е голем проблем. Го има секаде, буквално. Значи... Па и од маркетите и до некои пчелари може, како да наречам, дека се бавят со пчелари, а уствари само продаваат таков мед фалсификуван. И затоа апелираме да се купи тот само познат пчелар, и што знае да и работи така. Тие работи. Така, оној кој што е регистриран. Регистриран пчелар. Така, регистриран пчелар, кој што
од каде што знаете дека купувате оригинален мед. Со вас знам повеќепати сме зборувале на тема фалсификуван лажен мед. Се променија ли состојбите? Има ли некаков напредок на ова поле? Да, нашите изјави на преку вашиот медиум допреа, можам да кажам, до институциите и имавме и лични повици како може да не излезат во пресред. Имаше неколку акции кои се кои ги спроведе инспекторатите на терен. Меѓутоа, треба да биде почесто и санкциите треба да бидат големи за да се сузбие тој начин на заработка, да го наречеме. Верувајте дека на препродавачите на мед кои воопшто не се ни пчелари, повеќе им одговара да платат некоја мала казна и да продолжат со својот нелегален бизнис, отколку да се откажат од тоа. Да. Така да мора организирана акција. Тука е пазарната инспекција да бидат, кога се излегува на терен, да се излезе комунална инспекција, пазарна инспекција со Агенција за храна и ветеринарство и тогаш веќе има голем ефект. Нели, стравот го чува лозјето, самите позачестени инспекцијски контроли на пазарите и, на, и во маркетите ќе придонесат многу. Така, а има ли начин на како да го препознаеме оној вистинскиот од фалсификуваниот, лажниот мед? Сите, сите сме гледале по медиумите, по Фейсбук, по интернет, како да се, така, навистина, како да се препознае, што се ключните да разлики? Се направи диференцијација. Клучните разлики, вештачкиот мед нема некој вообичаен вкус. Тоа е некако како само блак вискозен сируп. Нема специфичен мирис на било кое растение. Природниот мед има доминантен вкус на поднебиото каде некоја состојка е карактеристична. Има некој соодветен мирис на некој спектар на растенија. За жал, не може со целост или 100% да бидеме сигурни дека некој мед е природен или вештачки, освен или ако не доминираат овие карактеристики. Единствената меродавна метода за испитување на медот е само лабораторија, акредитирана лабораторија. Така, само таму ќе можеме да утврдиме дали станува збор за... Ние како регистрирани примарни производители сме должни еднашка годишно да пуштаме мостра во ветеринарен институт и ни дават резултат концентрација на шекери. Сахарозата, доколку доминира во медот, тоа што се работи за вештачки мед. Сахарозата во медот треба да биде под 5%. Така, значи и вашите производи подлежат на... Да. Да, примарните производители мора секоја година. Производители, така. Да. Сашо, вие сте регистриран како примарен производител? Не. Не сте регистриран за тоа што... Ќе има потреба во оној момент кога ќе има вишок на мед за продажба. Аха, значи само тогаш. Сега само за своја потреба. Сега за своја душа. За своја душа, наравно кажа. Така, сега така. Така, војнина може би и поинаку. Сакам да ве прашам исто околу тоа. Имаме ли органско производство? Многу често, дури и такви реклами гледаме на социјалните мрежи, органски мед, па не знам. Има ли органско производство кај нас? Има неколку производители, неколку може би се 30 на производители, 40 во Македонија, кои пчеларат органски, кои се сертифицирани органски производители. И по дефолт тоа значи дека нивните пчелни производи треба да имаат повисока цена од конвенционалните. Абсолютно. Самата процедура за регистрација, добивањето сертификат, односно годишните такси за регистрација како органски производители се високи, што некои пчелари се двоумат дали воопшто да се одлучат на таков чекор. Органското производство опфаќа третирање само со дозволени органски средства, киселини и етерични масла, нема никаква хемија во пчеларењето. Восок да се користи исклучиво од регистриран преработувач на восок за органски пчели. Нема вештачки бои на сандакот. Сандакот треба да биде изфарбан со боја на водена основа или да биде премачкан со раствор од прополис. Значи има многу процедури кои треба да се запазат, а самиот тој труд за да постигнете органски производ не може во стварност да биде наплатен. Така. Да, тоа е навистина. Има кај нас во регионот такви? Има. Има органски производители. Колку? Па, мислам дека не се повеќе од 5. Да. Каде најчесто се одгледуваат пчелите овде во нашиот регион? На кои локации ги имаме? Секогаш блиските локации до градовите се населени места кои се со поголем број пчеларници. Кај нас во Охридскиот регион, реон Лакочери,
има многу пчелари, Косел, Лесковец како најблиски населени места до Охрид и так. Нормално Дебрца. Да, регионал Дебрца. И што подалеку од урбаната средина? Да, колку подалеку, толку почисти пчелни производи. Така, абсолютно. А Сашо, каде се вашите пчелни семејства, каде ги се лоцирани? Моите се на излез од Охрид, така? Во населбата Подмојле. Сместени така? Се на средината, да речам, над селото Подмојле, што не му сметаат во природа, да. Не му сметаат на никој, да речеме, од околу, од куќите. А колку грижа бара? Колку пати треба да одите? Неделно, дневно, да ги посетите? Па, овај период сега почнуваат припремата за пашата, за собирањето мет и морат почесто одење, еднаш или два пати, до три пати во неделата. Па, после кога ќе е главната паша, секаде е различно под небието, например, Дебрца е покасно, како што се ближиме према градов е побрзо со некоја недела, се оди почесто и почесто. Во главно, од март крајот до средината на летото имат константно работа на пчеларни, зависи ти нормално бројката на пчелни семејства колку што се и самата потреба како да се изменаджират една таја кошница. Така. Интересно. За крај би сакала да прашам, колку пари е една тегла мед? Природен. Кај нас? Природен мед во нашиот регион е 600 денари килограм. Значи една тегла мед. Една тегла мед е 600 денари килограм. Да. Значи она што се купува за 250 денари... Да бидете сигурни дека не е мед. Така, значи, за 200... може да сме начисто. Производната цена на правиот мед е многу повисока од тие 200 денари, така да нема логика некој да продава под производна цена. Абсолютно. Бидејќи само пчеларите може да ја разберат која е маката и трудот кој се вложува во пчеларството, за да биде толку ниска цената. Така, не возможно. Овој период, не напоменавме, во однос на предизвиците, овој период имаме огромен проблем и со напади на, на диви животни, односно на мечка. Минатата година беше доминантно планината Галичица, не остана пчеларник буквално кој не беше допрен или оштетен од диви животни. Оваа година реонот на Сирула веќе и Дебрца почнаа нападите на мечки и државата наложи од оваа година, доколку пчеларникот не е осигуран со електрична ограда, дека нема да се врши обештетување на пчеларите. Воено тоа значи и осигурување и на другите земјоделски култури. Малку нема логика целата таа приказна, да, пример, нивата со пченка да биде оградена со електрична ограда, тоа никаде во светот го нема. Так. Дивите животни постојат и постојале од секогаш. Ние можеме само да ги заштитуваме пчеларниците, ете, со огради, со електрични огради, меѓутоа и тие системи некогаш знаат да затајат. Така да тоа е огромен проблем кој се случува во моментов. Треба да се работи на дислоцирање и мислим, ние како пчеларско сдружение сметаме дека бројот на мечки е енормно зголеми и дека треба да се преземат одредени мерки. Така. Ви благодарам многу и на двајцата што бевте дел од емисијата Прашалник. Ви посакувам уште многу успешни години на Сдружението на пчелари. Ви благодариме на поканата. Фала ви. Почитувани гледачи, тоа беше денешната емисија. Се гледаме повторно во Прашалник на ТВ на телевизија.